На Камо Делчево, мрдни со прст, еве, денеска е во општина Виница. Општина Виница ги поддржува сите невладини организации, вклучувајќи и невладината организација Камо Делчево и нивната иницијатива. Иницијативата потекнува од самите граѓани. Значи, во општина Виница со помош на иницијативата Мрдни со прст ќе се реконструира игралиштето во Ромското маало. Исто така, општината ќе земе активно учество како во човечки ресурси, така и во финансиски средства. Зошто треба сите граѓани да се вклучат со оваа иницијатива? Најбитно е да се промени свеста кај граѓаните, дека секоја промена носи кон подобро. И мораме да ги зачуваме вредностите на нашето општество. Мрдни со прст и нивните активности во целост ги поддржувам, како и еве оваа активност што сега ја слушам за реконструкција на спортскиот терен во Ромското маало, што лично и би се вклучила со тоа што давам апел до сите граѓани кои што имаат интерес, како и младата популација, односно нашите ученици, да бидат директно вклучени во самата акција, се со цел да ја подигнеме свеста кај младата популација од користа од спортот и спортувањето. Со оваа акција Мрдни со прст, ние од Ромското маало добивме голема мотивација да се грижиме за нашата средина. Воедно ќе го реконструираме спортското игралиште и со тоа ќе овозможиме на нашите млади деца да спортуваат, да се рекреираат, со тоа ќе придонесеме исто така да не посетуваат тие несакани места, мислам, каде што се добиваат несакани навики. И воедно апелирам до сите граѓани од општина Виница за масовно учество, да придонесат за оваа акција да биде успешно завршена.